Во Домот на културата „Тоше Арсов“ во Виница вечерва ќе биде прикажана претставата „Класен непријател“ на Велешкиот театар, работена по текст на Нејџел Вилијамс, а во режија на Теа Беговска. Станува збор за познат драмски текст кој ја третира социјалата меѓу луѓето не само во класна, туку и во животна и човечка смисла. Главното прашање кое го поставува оваа претстава е што е знаењето и колку тоа може да го поправи овој свет. Ликовите во претставата се тешки, бидејќи се со големи социјални проблеми кои ги натерале да бидат гневни кон сѐ што ги опкружува, на општеството, родителите, професорите и соучениците. Главните улоги ги играат Жарко Спасовски, Фаик Мифаиловски, Талија Настова, Марија Стефановска, Александар Велјановски, Самуил Стојановски, Драгана Босник, Весна Димитровска Бобевски, Слободанка Чичевска, Александар Ѓоргиев, Славица Мараскова и Кирил Гравчев. Претставата започнува вечерва со почеток во 20 часот.